Да ни дадете изјава, денеска кажа градона... Не ви кажувам и не треба да снимам. Дали имавте некаков притисок? Ама како, не. Дали ви беа понудени пари? Не бе, господјо, како и вакви прашање поставите, непрофесионално. Ќе одите на гласање во собранијето во 21 часа? Да. Како ќе гласате? Тоа е моје право како пратени како. Прашуваме, може би сакате да споделите со јавноста? Споделив со јавноста неколку пати. И ќе ве молам да прекините. Добро. Дали вам ви беа понудени некакви пари за она што обвини денеска генералниот секретар? Немам коментар. Притисок некаков врз вас? Немам коментар. Дали добивте некаква понуда за подкуп денеска, бидејќи генералниот секретар обвини дека тројца пратеници имала непристоен предлог? Ова што се случува денес во собранието е срамота и за демократијата, за демократските процеси и едноставно немам зборови со кои што можам да го опишам. Дали добивте понуда за пари? Сеќавам ви кажам, ова што се случува, еден ден, колеги мои, ќе се пишува и ќе се зборува со години и со децени во македонската историја. Да, беа кажани обвинувања дека се понудени пари како подкуп на пратеници на ВМРО. Дали вие добивте некаква понуда? Не, немам понуда. Дали може би вие добивте некаква понуда за... А да ме прашате дали е во ред ова, после не успеа, нели референдумот, дали е во ред ова што се случува со мене? Не, јас ме прашувам вас. Дека... Дали имате доблест да го прашате Заев? Зошто ова го прави кога референдумот е пропаднат? Тоа да го прашате. Раководството вечер во обвини дека се понудени пари на пратеници, дали може би вие добивте некаква понуда во текот на денот? Апсолутно не, апсолутно не. А кои се тие тројца пратеници? Апсолутно не. Поне што обвини генералниот секретар денеска? Не, никакви, нити пари, нити било каква понуда, не ми понудил никој. Денеска добивте некаква понуда во собранието, некаков подкуп пари? Не, не, не. Дали беа понудени пари? Не, не, не. А кои се тие тројца пратеници, ваши колеги?